Во Гевгелија се одржа првиот атлетски маратон Ноемвриска трка 2021, која помина во одлична организација од страна на атлетскиот клуб „Седми ноември“. Нова маратонска трка која е со тенденција да прерасне во традиционална, препознатлива како една од најатрактивните македонски спортски манифестации, се одржа во вкупно три делници. На 10 километри, трка која се бодуваше за државното првенство, учествува 389 натпреварувачи. Во машка конкуренција победи еден од најдобрите, Дарио Ивановски, кој постави нов државен рекорд, втор беше Димитар Петровски, а третото место му припадна на Тира Мамуши од Косово. Тодор Анчев од атлетскиот клуб „Седми ноември“ од Гевгелија беше 16-ти. Во женска конкуренција најбрза беше Адријана Попарсова, втора Билјана Кираџиска, а трета Милјанка Ристиќ. Александра Крајчева од атлетскиот клуб „Седми ноември“ го зазеде 42-то место. На рекреативната трка на 5 километри, на која учествуваа вкупно 250 натпреварувачи во машка и женска конкуренција, кај мажите првите три места ги освоија Стојче Петровски, Атанас Јелов од атлетскиот клуб „Седми ноември“ и Мики Попоски. Од екипата на „Седми ноември“ на шестото место се пласираше Стојан Дилев, девети беше Ристо Чалков, кај жените најбрзи беа Весна Кираџиева, Анастасија Ристова и Тамара Попов. Од екипата на „Седми ноември“ најдобро пласирани беа Цеца Србова на четвртото и Кристина Узунова на седмото место. Се одржа за прв пат и трка на домашни миличиња. Одлична атмосфера, карактеристичните најави на Виктор Петков Викса, прекрасното време и настапите на групите Чил Аут и Пера од Нокаут придонесоа Гевгелија да биде во центарот на уличното трчање во Македонија.